Благодарам, господине заменик министер. И овој закон, како и плејада на други речиси секој друг, доаѓаат со европско знаменце. Се чини дека погрешното транспонирање и грешките кои што се прават од министерствата се кријат позади европското знаменце и тоа се критиките од господинот Гир, како и меѓународната заедница. Транспонирање на членови овдека не гледаме, ниту пак добивме објаснување каде има. Да, го повлеговте законот за да направите измени на дополнување. Во член 2 стои дека одговорност за навреда ќе има за омалжувачко и понижувачко мислење. Зборот мислење стои. Во член 7 нема одговорност за навреда, доколку изјавата е дадена во работата на собранието. Работата на собранието не опфаќа само говорници овдека застанати. Работата на собранието опфаќа јавни расправи, состаноци со новинари, се што има во тие дискусии. Член 3 исто така имате плејада на технички грешки. Член 7 вели не е одговорен за навреда тој што во научно книжевно или уметничко дело изјавува сериозна критика. Како ќе оценувате вие критика? Како сериозна, несериозна? На денот јас лично сум била предмет на бројни критики, навреди и клевети во јавноста и преку социјалните медиуми за кои што никој не изреагирал. Меѓутоа, ваквото законско решение не е решение за ништо. Сакате да санкционирате мисловен процес и тоа е недозволиво.